Есента изобилува со многу здрави плодови. Во овој период излегуваат и првите костени. Оние кои уживаат во нивниот вкус, знаат дека од тетовскиот костен нема подобар. Многу убав, сладок е и за јадење благ е. Костенот е и храна, но и лек. Изобилува со многу витамини, меѓу кои процентуално по застапеност најмногу се издвојува витаминот С, а од минералите застапени се калиум, калциум, железо, манган, фосфор и цинк. Сето ова гарантира добри предуслови за здравје. Костените ја подобруваат микроциркулацијата, исто така се одлични за да ја подобрите вашата крвна слика, ги олеснуваат тегобите при ревматски болки, а исто така се одличен извор на енергија, што значи дека се одлични и за децата и за спортистите. Ова им е познато на луѓето, па затоа редовно купуваат костени. Па може печени, може варени. Костаните ќе ги туриш, ќе заври водата и ќе ги јадеш, ќе ги увриеш малку и ќе јадеш, ќе ги процедиш и ќе јадеш. Во Македонија костенот е најзастапен на Беласица и Шар планина. На неколку места во земјава, секоја година се одржува така наречената костенијада, каде на различни начини се промовираат костените и костеновото дрво.